Мелани Хамрик му го честиташе 83 годишниот роденден на Мик Џегер, објавувајќи заеднички фотографии на Инстаграм. Пензионираната балерина сподели низа приватни моменти со фронтменот на Rolling Stones. На една фотографија се бакнуваат на плажа, на друга се прегрнуваат, а меѓу објавените фотографии има и една на која позираат со нивниот 9-годишен син Деверо пред египетските пирамиди. Таа објави и фотографија од Џегер како пие кокосова вода за време на нивниот одмор. Среќен роденден, љубов моја, за уште многу авантури, смеа и забава, напиша таа покрај објавата. Двојката е заедно 12 години, заедно имаат син Девером Октавијан Базил, роден во 2016 година. Ова е прво дете на Хамрик, а 8 за Џегер. Големата разлика во години никогаш не била проблем за нив. Хамрик изјави во интервју за The Times of London во септември 2024 година дека не ја интересираат мислењата на другите луѓе. Секој има свое мислење, ако се грижите што мислат другите луѓе, без разлика во која фаза од животот сте, ќе имате проблем и постојано ќе анализирате се, рече таа. Приватни контакт податоци поврзани со некои од најпознатите имиња во Холивуд, меѓу кои Анџелина Џоли и Роберт Де Ниро, наводно биле јавно достапни на интернет по сериозен безбедносен пропуст во бази на податоци поврзани со њујоршкиот филмски фестивал Трајбека. Инцидентот го открил истражувачот за сајбер безбедност Джеремаја Фаулер, кој потврди дека меѓу изложените информации имало имиња, телефонски броеви, адреси за електронска пошта, но и технички податоци за уредите што ги користеле одредени лица. Покрај Џоли и Де Ниро, меѓу имињата за кои Фаулер тврди дека се појавувале во податоците се режисерите Мартин Скорсезе, Џорџ Лукас и Дени Бойл, како и повеќе познати актери. Во последните извештаи за случајот се споменуваат и Мајкл Даглас, Рами Малек, Шерон Стоун и Нил Патрик Харис. Фаулер го опишал откритието како најголема колекција на податоци поврзани со познати личности со која досега се сретнал во својата работа. Според објавените информации биле изложени 666.369 записи од периодот меѓу 2019 и 2026 година. Голем дел од материјалите биле маркетиншки документи и соопштенија, но во една резервна копија била пронајдена папка со контакт податоци. Базите биле сместени во облак и можеле да бидат достапни преку интернет. Денес роденден прославува истакнатиот македонски актер Димитрија Доксевски, еден од најпрепознатливите уметници на современата македонска театарска сцена. Роден е на 28 јули 1983 година во Скопје, а со својата посветеност, актерскиот израз и професионалниот пристап, повеќе од 2 децении остава забележителен печат во театарот, филмот и телевизијата. Доксевски дипломира актерска игра и магистрира режија на Факултетот за драмски уметности во Скопје, каде што ги стекнува темелите на своето уметничко образование. По ангажманот во Кумановскиот театар од 2014 година станува дел од ансамблот на Драмски театар Скопје, каде што и денес е еден од активните членови. Звук што расте е насловен концертот со кој камерниот оркестар на музичката младина на Македонија Саша Николовски Ѓумар ќе одбележи 40 години. Концертот ќе се одржи вечерва во 21 часот во црквата Света Софија во рамките на фестивалот Охридско лето. Диригент е Иван Еминовиќ, а ќе бидат изведени дела од Владисмир Николовски, Бете Илин, Дамир Имери, Дамјан Демков и други. Основан како прв сегмент на летниот музички камп во 1986 година во Охрид, повеќе од 400 млади музичари биле дел од уникатниот состав, а диригенти и уметнички раководители на оркестарот биле Фимчо Муратовски, Горјан Коруновски, Саша Николовски Ѓумар, Вања Николовски Ѓумар, Мирослав Спасов, Борјан Цанев, Арилт Ремерајт, Бисера Чадловска, Олег Контратенко, Миша Кац,
Джанлука Мартиненги, Елена Митревска и Иван Еминовиќ.